Професионална каратистка и фудбалерка, а сака да стане полицајка. Младата велешанка Радмила Неркова е една од 27-те кандидати за идни полицајци на територијата на општина Велес. Со строг и професионален настап денеска го полагаше теренскиот испит. На улица заедно со менторот ги идентификуваше граѓаните, воочуваше прекршоци и преземаше мерки за сторителите. Едноставно сакам таа правда, сакам да има ред, сакам ред, дисциплина. Имам во фамилијата полицајци, сепак тој што ми дае мене основа за каде да продолжам понатаму. Под будното око на оценувачите искусни полицајци, кандидатите денеска го полагаа практичниот дел за работа на терен. По овој испит следува праксата за работа во областа на сообраќајот и граничната полиција. Оценувачите се задоволни од досегашната работа со кандидатите за полицајци. За еден човек да биде добар полицаец, значи треба добра обука, треба добро да се школува, односно теоријата да се совлада, тоа е првото што се совладува, потоа обуката, а како што гледам од вчерашен денешен ден, младиве полицајци се одлично спремени. Обуката за идните полицајци започна на 15 јануари и ќе трае една година. По 3-месечната теоретска настава сега кандидатите се обучуваат на улица. Се надеваме дека сите кандидати од нашата територија успешно ќе го совладаат теоретскиот и практичниот дел и се надеваме во иднина да ги зајакнат нашите редови, односно да бидат припадници на редовната полиција. Кој од овие кандидати ќе стане полицаец ќе се знае на крајот од обуката. Радмила се надева дека ќе ги совлада сите вештини и ќе стане дел од луѓето кои го одржуваат јавниот ред и мир во градот. Да не се скока во градскиот базен, ниту пак да се превземаат други активности со кои се загрозува животот на останатите капачи и гости. Ова се дел од препораките кои денеска на граѓаните им ги упати Сдруженијето за безбедност на вода Македонски спасител. Тие објавија дека потпишале договор со концесионерот и од сега ќе водат грижа за безбедноста на сите капачи. Кога се доаѓа на градскиот базен, како една најголема препорака е дека треба да ги почитувате сите спасители кои се ангажирани, кои се на работно место на градскиот базен. Оние правила и прописи кои важат за овој објект, значи да не се скока, да не се прават некои работи со кои би можеле да се доведат да се загрози животот на самите капачи, а со тоа и на другите гости во базентот. Од Сдруженијето вела дека имаат искуство во оваа работа. Нивни членови повеќе години се дел од спасителската служба на градскиот базен, а работа која воопшто не е лесна. Во една сезона просечно имаат помеѓу 20 и 30 интервенции, а имало и лета кога таа бројка била и до 40. Сум видел секакви ситуации, дури сум имал ситуации кога веќе од мртвите сме со реанимација, че со прва помош сме повратиле луѓе во живот. Освен на градскиот базен, спасителите трета година поред ќе ги чуваат водите на езерото Бладост, ќе бидат ангажирани за викендите и на празници. Бидејќи ќе бидеме на езерото Младост само за викендите и за празниците, тука сме ангажирани четворица на градскиот базен, а имаме доволно спасители, околу 15 сме, кои сме активни, кои ќе бидат присутни за викендите на езерото Младост. Токму почитувањето на препораките за безбедност е клучно да се спречат инциденти и немили ситуации, велат Сдруженијето. Повисока капитација и враќање на партиципацијата од 50 денари побараа приватните лекари во Македонија. Велат дека финансиската состојба е неиздржлива покрај сите давачки кои ги имаат кон државата. Згора на тоа дополнителен товар им представува исплатата на К15 и законската обврска за покачување на платата на вработените од 0,5%. За да се надминат проблемите побараа итна средба со Министерството за здравство. Сдруженијето предлага работна средба на која што ние би дискутирале за давачките и сметаме дека е навистина потребно бодот доди на 100 денари и воведување на партиципација од 50 денари. Ние како сопственици сакаме да им платиме на вработените К15, ние сакаме нашите пациенти да имаат топли амбуланти, ние сакаме сите наши апарати да работат, но верувајте, здравството не е бесплатно и затоа уште еднаш повикуваме и бараме да има работна средба со Министерство за здравство. За да се надмине ваквата состојба, Сдруженијето предлагаат да се покачат цените на алкохолот и цигарите и со дел од овие средства да се полни буџетот на здравството.
Сдруженијето на приватни лекари во Република Македонија смета дека ситуацијата е зрела да седнеме да го промениме начинот на плаќање во примарното здравство и сметаме дека комплетно целокупната држава заедно со нашите здравствени власти да ги најдеме новите начини од каде да се приберат средства. Во напредните европски земји секогаш прибирање за средства за здравството се прави со покачување на алкохолите, со покачување на цената на цигарите. Наш предлог е зошто да не се воведе винетка и процент од сето тоа, или на крај Сдруженијето на приватни лекари во Република Македонија исто така има друг предлог каде што сите граѓани процентуално од висината на платата би давале за нашиот здравствен систем. Според Сдруженијето, тешката финансиска состојба изминативе неколку години резултирала со затворање на десетина амбуланти низ државава. Се намалува бројот на барања за информации од јавен карактер. Ова го покажуваат статистичките податоци на локалната самоуправа на Велес. Лани информација побарале 69.000 граѓани, додека претходната година во 2012 ова право го искористиле 64 велешани. Барањата се намалуваат кога некој дава информации, значи дали е тоа службеното лице се потрудило во општината или одговорните лица, дали секторски, дали градоначалникот, дали секретарот или како сте организирани, нели согласно закон за локална самоуправа, вие сте дошле до тој стадиум да ги намалите жалбите и барањата. Тоа значи дека тие барателите, било кој да се појавил како барател, стигнал до таа информација или на вашата веб страница имате што повеќе информации како општина и барателите немаат после причина да бараат на трето место. Комисијата за слободен пристап до информации од јавен карактер денеска во Велес одржа обука за граѓаните како да добијат информација од јавните институции. Според извештајот за слободен пристап до информации, лани во Велес најмногу барања пристигнале до општината. 40 велешани барале одговор од локалната самоуправа. Интерактивно со граѓаните на градот Велес, со службените лица кај одредени иматели на информации, зборуваме за законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, колку го познаваат истиот, колку не го познаваат, и затоа сме тука што повеќе луѓето да се запознаат со ова едно од основните уставни права, кај нас си го имаме загарантирано во член 16 во Уставот, си имаме свој закон кој го штити тоа право, законот за слободен пристап, и сакаме да го пренесеме на што поголем аудиториум. Од Комисијата за слободен пристап велат дека во земјата е се уште слаб интересот кај граѓаните за добивање информации од јавен карактер. Ова право најмногу го користат невладините организации. Сепак, според последниот извештај, Велес се вбројува меѓу градовите во кои има позитивен напредок. Граѓаните, но Велес може да го пофалиме, овдека имаме доста граѓани кои редовно соработуваат со комисијата и ги остваруваат своите права. Дури во последниот годишен извештај на комисијата имаме пренесено нивни мислења, пофалби и така натака, бидејќи дошле до нешто што не можеле да го остварат согласно некој друг закон. Со законот за слободен пристап до информации се опфатени сите јавни институции, училишта, комунални претпријатија, музеи.